Владата на својата официјална веб страница објави список со платите на премиерот, вице-премиерите и министрите за декември. Во списокот има податок за нетоплатата, додаток за минат труд и вкупната нетоплата, како и информација за стажот на функционерите. Како дел од заложбите на владата за поголема дигитална транспарентност, на оваа страница можете да ги проверите висините на платите на председателот на владата, замениците на председателот на владата и на министрите во владата. Висината на платата на министрите е јавен податок, наведуваат од влада. Највисока нетоплата зема премиерот Зоран Заев, таа вкупно изнесува 87.813 денари, од кои 8.973 се за минат труд. Премиерот е меѓу првите пет со највисок стаж од 22 години. Втор на списокот е министерот за внатрешни работи, Оливер Спасовски, со вкупна нетоплата од 85.113 денари, за кого се нагласува дека има покачување на платата од 20%. Спасовски има работен стаж од 18 години. Трета, според висината на платата, е министерката за труд и социјална политика Јагода Шахпаска со 74.273 денари нетоплата, од кои 9.303 се за минат труд. Шахпаска е министерка која зад себе има најдолг работен стаж од 28 години. Министерките за одбрана и култура, Радмила Шетеринска и Ирена Стефоска, според висината на платата се следни. Шетеринска зема 72.989 денари, а Стефоска 72.670 денари. Тие се на врвот на листата и според стажот. Министерката за одбрана има 24 години, а министерката за култура 23 години. Следни на листата се вице-премиерите за европски и економски прашања Никола Димитров и Фатмир Битики, кои земаат идентична плата од 71.385 денари, а имаат и исти години на стаж 19. Првиот вице-премиер Артан Груби пак зема плата од 70.102 денари, а зад себе има 15 години работен стаж. Министерот за локална самоуправа Горан Милевски зема 64.970 денари плюс 5.132 денари за минат труд од 15 годишниот стаж, со што вкупната нетоплата му е 70.102 денари. Личниот доход на министерот за здравство Венко Филипче е 68.179 денари. Најмали плати добиваат министрите Насер Нуредини и Јетон Чакири со по 65.612 денари.